Елиезер. За патот. За вистината. За животот. И така, немаш изговор од човеку, кој да си ти. Зашто со каков суд судиш друг, со таков се осудуваш сам. Бидејќи ти, кој судиш, го правиш истото. А знаеме дека Божиот суд кој паѓа врз оние кои вршат такви работи е според вистината. Зар мислиш од човекот дека ќе го избегнеш Божиот суд, ти кој ги осудуваш оние што прават такви работи, какви што правиш и сам? Или пак, го презираш богатството на Божијата благост, стрпливост и долготрпеливост, не разбирајќи дека Божијата благост те води кон покајување. Но поради твојата тврдокорност и непокајано срце си собираш гнев за денот на гневот, кога ќе се открие праведниот суд од Бога, кој секому ќе му даде според неговите дела, живот вечен на оние кои со трпение во добрите дела се стремат кон слава, чест и нераспадливост. Јарост пак и гнев на оние што и се непокорни на вистината, а и се покоруваат на неправдата. Неволја и мака за секоја човечка душа која прави зло. Слава и чест и мир на секој што прави добро. Зашто Бог не е пристрасен. Оние што сгрешиле без закон ќе загинат. А оние што сгрешиле под закон, според законот ќе бидат и судени. Бидејќи пред Бога не се праведни оние што го слушаат законот, туку ќе се сметаат за праведни само оние што постапуваат според законот. Зашто секогаш, кога незнабожците кои немаат закон, природно ги извршуваат одредбите на законот, тогаш тие, иако немаат закон, се закон на самите себе. Тие докажуваат дека делото на законот е запишано во нивните срца, зашто сведочи нивната совест, а и нивните внатрешни размислувања, со кои меѓусебно се обвинуваат или одбрануваат. За оној ден, кога според моето Евангелие, Бог преку Исус Христос ќе ги суди тајните на луѓето. Ете, ти се потпираш на законот, и со Бога се фалиш. Ја знаеш волјата Негова и повеќе разбираш што е подобро, зашто се поучуваш од законот. И уверен си дека си водач на слепци, а светлина на оние што се во мрак. Наставник на неразумни, учител на младината, зашто образец на знаењето и вистината имаш во законот. Но како е можно тоа да учиш други, а себе самиот да не се учиш? Ти кој проповедаш да не се краде, а крадеш, кој велиш да не се врши прелюба, а прелюбодействуваш. Ти кој се гнасиш од идолите, а крадеш од храмовите. Ти кој се фалиш со законот, а престапувајќи го законот, зарем не го срамотиш Бога? Зашто поради вас името Божјо се хули меѓу незнабожците? Така стои напишано. Обрезанието е на вистина полезно, но ако го извршуваш законот, ако пак правиш престап против законот, обрезанието твое станува необрезание. И така, ако необрезаниот ги пази одредбите на законот, тогаш нема ли неговото необрезание да се смета како обрезание? И необрезаниот по тело, извршувајќи го законот, нема ли да те осуди тебе кој покрај писмо и обрезание си станал престапник на законот? Па што ако некои не поверувале? Дали нивната безверност ќе уништи Божјата верност? Никако. Нека се признае дека Бог е вистинит, а секој човек лажлив, како што е напишано, за да се покаже дека си праведен во зборовите своји и да победиш кога ќе ти се суди. Ако пак нашата неправедност ја истакнува Божјата праведност, што би можеле да речеме тогаш? Дали е Бог несправедлив, кога се гневи? Говорам како човек. Никако.
Зашто како Бог ќе може да го суди светот? Зашто ако вистината Божја се возвеличува преку мојата лага за слава Негова, па зошто тогаш да бидам осуден како грешник? Зарем тогаш не би требало да правиме зло за да излезе добро? Па дали имаме некакво предимство? Ни најмалку. Зашто веќе ги обвинивме. Како што е напишано, нема праведен ниту еден, нема разумен, нема кој да го бара Бога. Сите се отклонија, заедно стана развратни, нема кој да прави добро, нема ниту еден. Грлото нивно отворен гроб, со јазиците своји мамат, по јазиците нивни змиски отров. Устата нивна е полна со клевета и горчина, нозете нивни им се брзи на пролевање крв, пустошење и маки по нивните патишта. Тие не го познаа патот на мирот, страв Божи нема пред очите нивни. Знаеме дека се она за што зборува законот се однесува на оние што се под законот, за да се затвори секоја уста, и така целиот свет да стане виновен пред Бога, зашто преку делата на законот пред него нема да биде оправдан никој, бидејќи преку законот се познава гревот. А сега, независно од законот се јави Божјата праведност, посведочена од законот и од пророците. Божјата праведност преку верата во Исус Христос е во сите и врз сите оние што веруваат, зашто нема разлика. Сите сгрешија и лишени се од славата Божја. Но ќе бидат оправдани преку дар, со Божјата благодат, а преку откупот во Исус Христос. Него Бог го постави со крвта своја да биде жртва за помирување преку верата, за да ја покаже својата праведност во опростувањето на поранешните гревови, во времето на Божјото долготрпение, за да ја покаже својата праведност во сегашното време, дека е тој справедлив и дека го оправдува секого што верува во Исус. Каде е пак пофалбата? Таа е исклучена. Според кој закон? Дали според оној на делата? Не, туку според законот на верата. Така ние заклучуваме дека човекот се оправдува со верата, без делата на законот. Или можеби Бог е само за нас, а не и на незнабожците. Се разбира, тој е и на незнабожците, бидејќи еден е Бог, кој ќе ги оправда обрезаните по вера и необрезаните преку вера. А дали го укинуваме законот пред верата? Никако, туку уште посилно го утврдуваме. Елиезер,